Кога се зборува за Филозофскиот факултет, тоа значи дека се зборува за првата и најстара високообразовна институција во Македонија, институција која ги продолжи светиклиментовите традиции во високото образование, да се зборува за институција која што работи по европските стандарди за високо образование, која што е акредитирана по сите стандарди. Исто така да се зборува за институција која што се вгради во темелите на македонскиот народ и македонското општество, со што ние се гордееме. Сакам да кажам дека овие активности продолжи и понатаму на Филозофскиот факултет. Тој беше предводен од тимот на професорот Горан Ајдински и до денеска можам да заклучам дека ние сме една од најмодерните, најпросперитетните и најпосакуваните високообразовни институции во Република Македонија. Затоа треба да се гордееме со Филозофскиот факултет, да му го честитаме 95-годишниот јубилеј, да продолжиме понатаму истиот да го одржуваме во ваква кондиција и да работиме на тоа тој да остане како вечна универзитетска институција или темелот на Универзитетот Светите Кирил и Методи во Скопје. Ако тоа го постигнеме, ако универзитетот и нашиот факултет се вечни, и Република Македонија ќе биде вечна. Јас сум Анита Стојчевска, студент на Филозофскиот факултет. Моето образование го започнав токму тука во 2010 година, а дипломирав во 2014 година и се стекнав со титулата студент со највисок просечен успех во мојата генерација. Своето образование го продолжив и на вториот циклус студии токму тука, на овој факултет, кој што изобилува со одлични студиски програми, како на прв, така на втори, на трет циклус. Имав можност да ги искористам своите потенцијали и способности, а истото ми го овозможија вработените кои што несебично го пружија своето знаење да им го пренесат на студентите, на идните нивни професионалци. На крај, во мое лично име, на сите вработени на Филозофскиот факултет, на сите колеги, колешки, студенти, им го честитам јубилејот 95 години постоење на Филозофскиот факултет и посакувам успешна и плодна соработка на полето на истражувачката дејност. Филозофскиот факултет има голем настан. Одбележуваме 95 години од нашето основање, 95 години високо образование во Македонија. Ние сме еден од факултетите на чии темели е основан нашиот универзитет, тоа е Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје. Најхетерогени сме во својата структура и сме факултет со најдолга традиција во високото образование во Република Македонија. На Филозофскиот факултет во Скопје има 12 институти, од кои Институтот за семејни студии е нов институт кој ја започна својата дејност од пред две години. На факултетот е восстановена и катедрата на УНЕСКО за интеркултурни студии и истражувања. Високообразовната дејност е разнообразна и се остварува преку многобројните студиски програми на сите три циклуси високо образование. Научно-истражувачката дејност на факултетот се остварува преку организирање на меѓународни и домашни научни настани, учество и реализирање на многобројни меѓународни и домашни проекти, а заради зголемениот интерес и согласно критериумите за напредување на наставничкиот и соработничкиот кадар, факултетот финансиски го помага нивното учество на меѓународни и домашни конференции, собири, работилници и други манифестации. Нашите наставници гостуваат на високо рангирани универзитети во странство, како визитинг професори, а визитинг професори од познати светски универзитети гостуваат на нашиот факултет. Издавачката дејност на факултетот е богата и е во функција на подобрување на научно-истражувачката дејност и секако осовременување на високообразовната дејност. Факултетот финансиски го помага издавањето на осум меѓународни научни списанија, огромен број учебници и учебни помагала, монографии, годишниот зборник на факултетот и слично. Меѓународната соработка на Филозофскиот факултет покрај во научно-истражувачката дејност се реализира и преку студиските престои и размената на студенти и професори експерти во своите области, како и преку потпишување на голем број договори за соработка со други факултети и универзитети во земјата и странство. Големото академско семејство на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје денес го сочинуваат 24 факултети, пет научни институти и 10 придружни членки. Најстариот член на универзитетот е Филозофскиот факултет од Скопје. Почитувани колеги, почитувани професори, студенти и вработени, ви го честитам роденденот и ви посакувам успешно да продолжите да чекорите на патот на високиот професионализам и доследноста во поставената мисија. Среќен роденден! На крајот би сакал да ви го честитам овој голем јубилеј, 95 години Филозофски факултет, од името на моите соработници, од името на деканатот на Филозофски факултет. Се надевам дека ќе се видиме на 100-годишнината на Филозофскиот факултет.